Со мене во студијата е Дејан Андонович. Дејан, добро утро. Ја чекаме уште госпожа Шекеринска да се појави така, ама ние секако играме со меѓународната политика, ја пред, ја по домашно. Да, ставиме таа е тука актуелна, така да не е важно дали ќе биде пред или после. Така е. Вчера има две поголеми теми кои што се врзени за Европската унија. Едната е за онаа бегалска криза која што произведе Белорусија на границата со Полска, а другата е одлуката на германскиот да германските регулатори да не ја регистрираат компанијата руска која што треба да го достави гасот, дистрибуцијата на гасот. Што предизвика потоа разни компликации и така натаму. Па, како се плюс минус работи? Да, оценката е дека сите почнаа да играат валкано и без ракавици, тоа е оценката на нашите колеги аналитичари од светот. Причина за тоа е дека Путин и Лукашенко успеа да ја принудат Европската унија сепак да преговара со Лукашенко околу бегалската мигрантска криза. Зошто го велам ова, бидејќи ќе подсетам, Европската унија па и самата Германија не го признаваат Лукашенко како легитимен претседател на Белорусија, а сега мораат да го признаат, значи му даваат некаков легитимитет за да преговараат со него, за да видат како ќе успеат да ја надминат. Тоа и беше желбата на Лукашенко, практично целата операција. Или на Путин, јас би рекол дека тоа е малце повеќе игра на Русија, која преку својот белоруски, да кажеме, сојузник, ако не и нешто повеќе, ја принуди Европската унија сепак да мора да полиже она што го плукаше изминатиот период. Ке подсетам, Лукашенко беше на контроверзни избори избран како претседател на ова. Но тој не беше на контроверзни, тој беше на недемократски избори избран за претседател, се разбира. Да, и тоа за европјаните беше неприфатливо. И тие не го признава седом мигрантската криза. Се чини дека 1-0 Москва-Минск кон Брисел и Берлин е со овој потек. Но германците возвратија. Тоа што и ти го кажамо најавата, односно Бундестагот го стопираше, ја стопираше први на регистрацијата на фирмата која треба да го застапува транзитот на гасот, а второ го стопираше целиот проект, што па се пролонгираше почетокот на дистрибуцијата на гасот, што се одрази врз акциите пред се на Газпром и пред се на останатите фирми кои дистрибуираат. Така е, тоа е удар за Русија, но истовремено расте цената на гасот, бидејќи се предизвикува и така беше една криза, целата состојба околу енергетиката и така натаму, така што предпоставувам дека сето тоа ќе има и последици околу понатамошните енергетски одвивања.